Друга пак за излаган ѓавол. Чита Александар Станојков. Чудна работа се овие ѓаволиве. Колку се ѓаволи и пак се лажат од чоека, а па ние сакаме ич да не се излажиме. Еве како се излагал овој ѓавол кога со сефтес се направила воденица да мели брашно. Од кога ја направиле воденицата сета, туриле жито во кошо и му пуштиле водата да го врти камено. Ватил да се врти камено, арно ама не паѓало жито од кошо. Во штипско се вика душник, според Шандарева. Зел да го треси мајсторот со раката да паѓат зрна пшеница и да се мелат брашно. Мајсторе, ами зар со рака да го треса кошо за да паѓат зрната, да се мели брашно? Ич тоа нешто бидуат, без да седи чоек до кошо и да го тресит. Треба да ја направиш воденицата, да така да ти платам, оти вака, да го треси чоек кошо, пари не ти давам, треба да знаеш. Разбра, али не разбра? Си има право воденичаро, мајсторе, му рекол ѓавол, што стоел таму и го дупел воденичаро, се да се кара со мајсторо. Не само за тоа, ами за сета воденица откако се направила, та дури се батисала. Кога и чу тие збори од воденичаро и од чоеко мајсторо, недраго беше му паднало и го сиктирисал ѓаволо. Кој те прашал тебе, бре, чоече, што си ја мешаш аспрата? Ај, аркани ѓурим, да ние како правиме, правиме, не е твоја работа. На тоа згора се излегол ѓавол устрамен и застанал покрај јазо да гледа дали ќе се направи воденицата. Помини, замини воденичаро покрај ѓаволо и праша го, чини, дали е нашле крајо. Помини мајсторо и него праша го, чини, ѓаволо. Еве ја направивме, бре, чоек, му рекол мајсторо наврекнато. Де, што има да речеш? Нека пукни ѓаволо, ете ја направивме. Кога чу ѓаволо тој збор, се уверува оти за истина да ја направиле, да ако беше на инат речен тој збор, тој знаеше како да речи. Арно, ама беше се излагал, ти ќе му рекол на мајсторо: Ами кој ти казал, бре, мајсторе, да му клаиш на кошо тресалка? По штипски, софиски, тоа кречетало се вика, а по прилепски тресалка. Кој ќе ми кажи, бре, чоече, му рекол мајсторо. Кој ми кажа за сета воденица да ја направам, тој ми кажа и за тресалката. Го кладе во умо тоа нешто мајсторо и му направи една тресалка, та се разработи воденицата. Ете, од тогај да дури ден денеска се така си работат водениците со тресалката што се излага ѓаволо.